Алманахот на афоризми „Балканска трансверзала“ е последниот голем залаг за љубителите на хуморот и сатирата. Капитално дело кое е во издание на фестивалот Инвеница Веритас, а во кое се застапени врвни имиња од балканската афористика, меѓу кои Драготин Миниќ Карло и Александар Чотриќ. И тука е еден афористичар кој навистина со крупни чекори доаѓа на полето на сатирата, Бојан Љубеновиќ. Од македонските автори сме застапени бардот на нашата македонска сатира, па и пошироко, Васил Толевски и јас. Оваа книга треба да има и сигурно ќе има промоции. Едната промоција ќе во Македонија, се разбира, издавачот Инвеница Веритас, додека другата промоција ќе во Београд. Значајно за оваа книга, што ова е првата книга што ние издаваме двојазично. Љубителите на афоризмот кои повеќе преферираат домашен хумор и сатира, наскоро ќе добијат и две нови илустрирани изданија. Од кои првата е првата илустрирана антологија на балкански еротски афоризам, во кој имаме застапено преку 80 автори од целиот Балкан, додека втората книга, тоа е книгата со еден малку символичен наслов „Трета светска војна“, во кој се на околу 180 страни во колор ќе бидат застапени избор од илустрирани афоризми, мои афоризми, кои ги илустрирале десетина врвни карикатуристи од Балканот. Интензивните активности на полето на хуморот и сатирата во изминатиот период не се пречка Миле Георгиевски да не го работи она што и го вети на својата покојна сопруга Павлинка, а тоа е делото „Петра“, роман кој светлото на денот ќе го доживее многу скоро. Другата недела треба да излезе книгата „Бубалази“ на Ленче Стоименова, македонски афористичар. Потоа треба да излезе, дефинитивно излегува романот „Петра“ на Павлинка Ѓорѓиовска. А и тука имаме некои преводи на српски сатиричари. Инаку, последната едиција „Балканска сатира“ која излезе од печат се реализираше со посредство на издавачката куќа „Орион“.